Ovaj projekt će se implementira istovremeno во Гостивар и во Община Корша. Вредността на проектот во двете страни на границата е околу 500.000 евра, односно пола милион евра, од кои околу 250.000 евра ќе се реализираат, односно ќе се имплементираат активности во територијата на Община Гостивар, од кои 250.000 евра, 70% ги покрива Европска комисија, а другите 30%, односно 15% се допринос од Община Гостивар и 15% допринос од Министерството за локална самоуправа. Проектот е мултидимензионален, има неколку цели. Као прво е зајакнување на вкупните капацитети за туризмот, развој на туризмот во Община Гостивар. Втора цел е збогатување и диверзификација на туристичките содржини во просторот на Община Гостивар. Трета цел е креирање на одржлив систем за мрежно поврзување на сите чинители во туризмот на територијата на Община Гостивар. Четврта цел е размена на искуства во делот на развојот и промоција на туризмот во Община Корша и во Община Гостивар. И пета цел е промоција на туристичките потенцијали на територијата на Община Гостивар, промоција на готовите туристички производи, како и промоција на заеднички туристички производи, производи креирани во Община Гостивар и Община Корша. Се подразбира дека проектот ќе има и своји резултати. Во оваа пресконференција ќе спомнам само еден од нив. Со проектот се планира да се отворат 75 километри патеки, планински патеки, и тоа пешачки патеки, патеки за планински велосипедизам, тематски патеки преку кои ќе се промовираат вредностите на локалните заедници и тематски патеки за промоција на богатиот диверзитет. 75 километри планински патеки, 35 километри патеки ќе бидат во Сува гора, а другите 40 километри ќе бидат во Шарпланина.